Претседателе, согласно членот 83 став 2 од Деловникот за работа на Собранието на Република Македонија, предлагам дополнување на денешниот дневен ред на 12-тата пленарна седница со предлог закон за изменување и дополнување на Законот за извршување на буџетот на Република Македонија за 24-та година по скратена постапка, со кој ќе се утврдат начинот и условите на извршување на буџетот на Република Македонија за 24-та година, а согласно измените и дополнувањата на буџетот за 24-та. Конкретно, со предложениот закон се врши измена на постапката за вработување во јавните претпријатија, агенции и јавноправни субјекти основани од централната власт, како и трговските друштва основани од Република Македонија. Понатаму се предлага бришење на ставот 10 од членот 20 од Законот за извршување на буџетот, согласно кој започнатите постапки за пополнување на работни места кои не се завршени до 31 декември 23-та година ќе се спроведат во 24-та, согласно со даденото известување од Министерството за финансии се обезбедени финансиски средства во 23-та. Исто така се предлага бришење на подпрограма П1, мерки за справување со COVID-19 и други антикризни мерки во буџетот на Владата на Република Македонија, со оглед дека не се планирани средства. Дополнително, со овој закон се врши усогласување на одредбите и со Законот за изменување и дополнување на Законот за организација и работа на органите на државната управа, Службен весник на Република Македонија, број 121/2024, во делот на називите на министерствата. И конечно, со предлог законот се уредува и начинот на користење на капиталните дотации наменети за инфраструктурни проекти на општините, во случај кога истите се обезбедуваат преку дополнителни финансиски средства со измени и дополнувања на буџетот на Република Македонија. Ви благодарам.